Добро синоќа во ова студио, вице-премиерот за економски прашања Бојан Маричич вели дека има пратеници до ВМРО-ДПМНЕ кои што се расположени за вакво прифаќање на уставните измени или по овие услови, или како што вие милувате под овој бугарски диктат. Па 4 години ја слушаме таа реторика и веќе кажам неколку факти. Прво тоа го зборуваше до 18 август кога практично видовме пригласањето на дневниот ред дека 44 пратеници на ВМРО-ДПМНЕ беа против прифаќањето на таквиот предлог. Јас сум горд потписник на тие пратеници кои што бевме 20 на број, кои што побаравме од председателот на собранието Џафери во тој момент повторно да ја свика таа седница за да можеме да ја затвориме оваа точка, така да не би ги коментирал овие несериозни изјави од еден несериозен политичар. Колку долго може тоа да се одложува и да не се стави на гласање така предлогот? Па гледаме дека Талат Џафери тоа умешно го правеше кршејќи го деловникот. Има и интерпелации на министри, на конкретно на поранешен министер Аладјозовски, кој што се уште е активна ни собранието. Така да најверојатно со тие трикови неограничено, ние повторно ја имаме таа понуда секогаш отворено утре нека закажа седница, нека става на дневен ред, па да видиме дали Маричич ќе разговара или некој друг разговара и дали има промена во ставовите. Добро, но Маричич вели ако се репреговара за моменталните уставни промени или преговорачката рамка, тоа би чинило многу поскапо. Е, па сигурно би чинило поевтено од оние тендери кои што му ги даваат на Марковски дојел, кој што е белоруски конзул во случајов има руско влијание, но ето нека остави Маричич на луѓе кои што имаат повеќе разбирање од него и да му одржиме лекција и да види како може да се препреговара нешто при тоа, заштитувајќи ги клучните национални интереси и влегувајќи во еден процес со исправена кичма, секако заштитувајќи го сето на кое што им е важно на македонските граѓани. За вас до 2030 година прифатлив е рокот за членство на Македонија во ЕУ? За мене е прифатлив, но со вакви политички... Или остварлив, по-добро. Па, остварлив е доколку влезете со робусни мерки и реформи за тоа да се оствари. Доколку продолжиме вака на овој начин како до сега, сметам дека 2130 со овие политичари не би биле ниту близко до отварање на првиот кластер, камо ли полноправно членство.